Novoj čas će nauči me kako da crtame geometrijski figuriso pomoćna skreć, odnosno kako da ih koristim alatkite za crtanje. Najprve kje na malime figurata, bideći v ovoj slučaj ta i ne je toliko važna, na okolo 30%. I kje ja postavam v ova pozicija, bideći od tuka sakam da započne crtanje. V prethodnite časovi učevme kako на почетокот на програмата се поставува почетната позиција и кон каде ќе гледа фигурата. Од Events ја преземаме првата наредба. Потоа во Motion Go to XY. Гледаме овде координатите, веќе се поставија минус 185 и минус 122. И да гледа во, сакаме во насока десно, точно, значи насоката е таа која што нам ни треба да гледа во оваа насока. Сега, за да можеме да ги користиме алатките за цртање, ние треба да ги повикаме. Мене веќе тука ми се вклучен, но ќе ви покажам на кој начин се вклучуваат дополнителни алатки, бидејќи во овие алатки ги нема алатките за цртање. Овде лево има иконичка с која што служи за вклучување на дополнителни алатки. Ги кликаме на алатките Pen и тие ќе се вметнат веднаш најдолу од сите други алатки. За почеток, кога цртаме, треба првен да се избрише се што претходно имало нацртано, да се подеси бојата на моливот и дебелината на моливот за цртање. Ја земаме наредбата Set Pen Color To. И кога ќе ја кликнеме овде на бојата, ни се појавуваат лизгачи кои што можеме да ги користиме за избор на боја. Еве ќе одберам црвена боја и Set Pen Size To, дебелина 8 ќе става. За да може да започне со цртањето, треба да ја искористиме и наредбата Pen Down, со што моливот се поставува на површината за цртање. Ако се сеќавате кога учевме за алгоритми, креиравме алгоритми со движење, односно ученикот требаше со движење да исцрта квадрат со должина еден чекор. Алгоритмот одеше еден чекор напред, сврти се лево, еден чекор напред, повторно сврти се лево, еден чекор напред, сврти се лево. На тој начин се исцртуваше еден квадрат. Истото и овде ќе го користиме, само што овде не постои алатка и блок кој што ни вели сврти се лево, туку постои блок за вртење лево или десно, но под одреден акол. Сега, за да го нацртаме прво квадратот, ќе користиме наредбата Move. И нека биде со должина од 100 чекори. Кога ќе се исцрта 100 чекори, ќе треба да се заврти. А вртењето се прави под одреден агол. Гледате, кога фигурата се движи, кога ќе дојде до оваа позиција, таа треба да се заврти, односно да почне да гледа нагоре, за да може да продолжи со движењето. И таа не се врти за внатрешниот агол, туку го опишува на дворешниот агол од фигурата. Бидејќи овде се работи за квадрат, на дворешниот агол е ист со внатрешниот, односно 90 степени. Што значи сега ќе искористиме 90 степени? Turn left за 90 степени. И исто ќе поставиме и пауза, за да може да го гледаме цртањето. Ова е сега за да се исцрта едната линија од квадратот. За да се исцртат останатите, овие три треба да ги скопираме и да ги дуплираме 4 пати. Ако сега почнеме, ете, се изцртува квадрат. Сега можеме да направиме некакви измени во програмата и ова да биде правоаголник. Тоа значи дека две по две страни треба да бидат еднакви. Ако првата е 100 чекори,
Следната може да биде 50. По малата страна да биде 50 чекори. Ако пак ја активираме програмата, гледаме дека сега ќе се нацрта прво.